Пената се појавува при препумпувањето на отпадните води и е присутна во одводниот канал кој навлегува во реката Вардар, информираше градоначалникот на Зелениково Коста Маневски. Аха, испрати примероци за на испитување, добро. А од каде е појавена пенава? Се утврди кој оваа пена ја... Аха, еве. Гледате, таму има еден хемиски гигант, фабрика која што работи со вакви хемиски препарати и кој што има резервоар за вакви хемикалии и кој што одвод нормално оди на магистралниот одвод, практично шахтата на излез, каде што само Алкалоид има пристап. Значи, овие помалите објекти имаат приклучоци на секундарна, терцијарна одводна мрежа. Овие имаат на примарна. Значи, ја не викам дека е Алкалоид. Меѓутоа, не знам како би можело, објаснувањето негде го прочитав дека било тоа, автоперални. Како бе, автоперална нема никаде. Ако станува збор за излевање на хемикалии од сад за чување на опасни хемикалии, кој што е санкциониран со закон, значи има услови како треба да се чува. И ако тоа е ситуација која што сака некој да ја прикрие, ова е екоцид, можеби не е така, чисто сумњам. Бидејќи туку околината нема никој што користи толкави количини шампон или хемикалија која пени. Освен, нели, хемиски гигант е тој, фармацевски гигант, кој што чува такви, складираат они такви хемиски материи. Други нема овдека што складираат такви. И да има, тие не се приклучени на примарна мрежа, одводна, бидејќи таа шахта таму е од тоа.